Во рубриката Природа и здравје со вас имаме споделувано многу рецепти за детоксикација на организмот, но денешниов многу брзо, лесно и едноставно можете да го спроведете уште вечерва, затоа што за овој процес потребен ви е само кромит. Постапката е следна. Исечете кромит на кругови, ставете го на табаните и облечете чорапи. Тоа правете го навечер, па вашиот организам за време на ноќта ќе се исчисти од токсините кои сте ги внесувале во текот на денот. Познато е дека кромитот ја чисти кожата, бидејќи ги убива бактериите. А ако оваа фосфорна киселина по пат на нервните завршетоци во стапалата влезе во крвотокот, ги чисти органите и крвта. Ставањето кромит во текот на ноќта во чорапите е познат трик во Кина, а служи за чистење на крвта и стимулирање на внатрешните органи. Во кинеската традиција се верува дека стапалата претставуваат директен контакт со внатрешните органи. Иако има непријатен мирис, во стара Англија кромитот се користел за чистење на воздухот од микроби, за да не дојде до ширење на зарази.